Živit ubo. Vije kako živete? Pa da ti kažem pravo, ubo živamo. Tuga prodavate tezgina? Da, prodavame tezga. Ja sam zemljedelje za celo livada. Ubo živamo. Da se žalime, nemojmo. Koliko v sušnost vije pečalite ovde? Sve je gubenje. Sve što kupime, na gubenje ojme. Vo zaguba? Da, vo zaguba, vo minus. Zašto je to tako? Pa to da go prašaš Ali Ameti i Grujevski. Tije dvajca go znaje to rabota. Ima li vlijanje turizmot? Turizmot vo Struga se plaši da idet. O ti mi je sme nekoj divljaci, nekoj ne znam šo. Takav misle ti od Skopje, od ministerstvo. Ima stranski turisti vo Struga? Imat naši Albanci šo idet od Pečalba, od Germanija, Špajcarija, Švedska, to je. Kako je su mladite? Ima rabota za njih? Mladi nemat ovde. Gistira Grujevski Ali Ameti, site. Nemat mladi ljudje. Mene mi je žal, evo, samo vi jeste mladi ovde. Mladi nemat, evo, ovo je ovde mlad, ja mu žal mi je. Znate ga prodavati. Za ova kriza što je ovde, krivi Ali Ameti i Grujevski. Za turizmu, za mladite? Za sve, za ova kriza. За ова криза ти е 20 секунди. На факт е студија интетов, на факултети на артеве. Куште нука, јо ска куште. Ја тој сан маќе да ни јоште катастроф. Шумица е три инве ментоен че те ларгоен јаш, како и менталитетит, културас, мунгесас, параве, економија. Тиешт дуам тјетојм, аз ќе тјетојм. A mendonit vazhdoni që të një dosa të... Po, unë mendojit vazhdoj si artiste e lirë këtu, dhe më thënë ato jënë mendimet e mija, por ndoshta kjo do ishte sakrificë, e jo jetis, dhe më thënë jo e lumëtur. Shumica njërzve sakrifikojnë për këtë vend, ashtu si që unë ndoshta mund sakrifikoj, edhe aqë. Mnogu teshko, da, mnogu teshko. Vje kako živjetë? Јас фала му на Бога добро. Работа? Не. И како издржувате од месец до месец? Па како? Моите работат. Татко ми е во пензија. Инаку тешко, многу тешко. Само поради тоа што татко ми е во пензија. Те побарале работа сезонска ако не повеќе? Па шо знам. Јас сум секој пат расположен за работа. Би работел што било. Али задоволен сум што имам основни работи. Тоа. Инаку не барам нешто кој знае што. Дали има социјална правда во Струга, односно голема ли е разликата меѓу богатите и сиромашните? Па сега или си богат или си сиромав. Средина тешка во денешно време. Има многу луѓе што има многу пари. Туристичката сезона оваа година? Слава. Слава. Идат некои норвежани, али многу слава. Зошто е тоа така? Па нема чистота, нема култура. Луѓето го приметуваат тоа и така. Па пристојно живееме. Старата нема пензија. Ја имам германска 350 евра и наша 10.500. Мој ме да живееме. Како е за младите во Струга? Што мислите вие? Тешко за работа. Те е лошо. А Струга е сиромашен или богат град? Сега? Сиромашен е. Богат беше едно време. Кој имаше земјоделие, кој се работеше. Како си задоволен од туризмот тука во Струга? Па, уве, само сега време во малку да се попрај. За наплажа, тамам да е. Што ти пружа Струга на тебе како турист? Има забави, има културни настани или ништо тоа? Не знам што да рече. Чвар Тардура мирне. Веќе ни пензија, пивирас. Аз ја цветиш. Дидијем папон, бури папон. Сиеш парфумите туја, а мој осет партарините? Ранда шо.
shumë rëndë, shumë, shumë nervos, s'kam punë, s'kam që punoj. Zorë e kanë shumë. Të martohen, të marrin jetën e vetë, ta krijojnë familjen s'munde. Trugës të taka? Bërë në mes limar. Në gubo, shto falit? Po që ima kolli në gëllugje, në ove vreme zhalos të se zhalish, taka? Zoshtë e to atak? Po taka, taka. Vi e penzionerësta? A më bëllim? Penzionerësta? Invalid penzioner. I možete su ti e prima një dhe priqëve të mjësë? Që možime, që možime, që možime, që možime, shto da prajme? Treba da trpime malo, treba da... Kako turistička sezona ova godina vë struga? Super, super. Što mu fali? Zadovoljni? Pa, i danes si zadovoljni što će praviš. Si je to vaj? Në strugë jeta shumë mirë, kemi kushtet mira, kemi për ne të rintesh, diçka shumë, shumë mirë. Pak papunësia është pak se vështirë për gjetur punë, mirë po kalat disi. Sa të rinë gjenë punë, ose ta që nuk gjenë punë, po sa është numri i atyreve që dalin jashtë nga... 80% është dalja jashtë të rinëve, 20% është e këtushme. Se është pashtu? Po është pakës problem për të gjetur punë, është shumë e vështirë. Ju që ka punoni dhe si e shifë një ardhëmërinë tuaj? Unë punoj artarë. Ardhëmëria ime është në të ardhme dhe shpresojmë që të bëhet më mirë. Ku do të shkoni ju? A do të rini këtu në strup apo do të vazhdojmë diku jashtë? Besojmë që jashtë. Shpresojmë për jashtë. Razvojët në turizmët e katastrofa zhiva, që e këtë peqelbarive dhe dojde të stranstvo, zërë nështë të profitirat ekonomijat. Zhiva të dvo globala e tëzhëk. Rabota za mlajte? Rabota za mlajte po kafiqit e slabo plateni, nema ni stručen kadr za работа. Оно то е. Вие можете да се дозволите да имате пристан живот и тука во Струга или ако работаш вонредна работа плюс нешто, зависи колку си способен да работаш нешто друго, да. Иначе не. Ако немаш дополнителна работа, тешко дека можеш да просперираш. Имат хотели ве нови што се отворени кафичи и работни места за младите, е то. Кафичите, хотелите, друго нема нешто. Што да работат? Земјоделија ако работат некои што имат што сака да работат, сите бегат од тоа да го работат, да. И од туристите, некои што издадат соби, апартмани. Ова година, оваа туристичка сезона како е? Катастрофа. Гледаш и самата. Време во какво е, никој времето не дадат и да дојде туриста. Немат понуда некоја што можеш да понудиш. Мислам, за разлика од Охрид, Охрид имат поче објекти, цркви, Струга како туристичко место. Изгрев го отворија ново место. За наш стандард е слабо. Тоа е свеза за странциве. Од странциве, кој ќе дојде, кој не ќе дојде, самата ситуација политичка е... Влијаја врз туризмот политичката ситуација многу? Влијаја на тие што се од странство, зависи како им се презентират таму нивните телевизии, што ќе презентират тоа што се дешава. Настанот во Куманово, например, што беше, зависи како е нивната телевизија, како имат презентирано и што гледат, како гледат. Иначе, туристи имат холанджани, имат движење некој, ама тоа е све платен аранжман в хотел и се в хотел. Не идет во приватни сектори, да речеме пазаров, продавници, во ово на одредено место, тој платил аранжман. Си е тоа ед на Струга? Си е тоа ед, си те зоми, си мос ма кич, мо. Си мос ма кич. Са кеми тардура при кти бизнеси че е? Фаре пак, шум та дона, а ве аз жејч. Фитим ветам пор бук, аз пор жа титр. Се е што што, се нук? Ska shtet, ska shtet, ska. Shtet i mirë pare, dhe e? Ska shtet. Familia mund të mirë mbahet, vetëm e? Jo, jo, asësi edhe ato, asësi. Me të shtyrë, me zorë. E dërkush punon në të familjë? Asë njeri. Të dy bura e gruaja këtu punon, ska. Pun tjetër, ska. Fëmi kemi, fëmit sa vjen rriten, kanë dëshirat e veta, mësojnë ama... Me se duhet i ndjekim, ama s'mundemi.